2004. беше навистина бурна година. Година во која се случија неколку значајни, но и трагични настани. Председателот на Република Македонија Борис Трајковски утрово загина во авионска несреќа што се случи во непосредна близина на Столац близу Мостар. Председателот патуваше на меѓународната конференција за инвестирање. Со него загина и членовите на делегацијата што го придружуваа, како и членовите на екипажот во авионот. Рано сабајле моето обезбедување дојде и звонеше кај мене дома. Ми отвори врата и ми информираа дека исчезнал од радарите авионот на председателот Трајковски, кој што бил со одреден екипаж. Бев шокиран, но се уште имав некоја надеж дека може би тоа е некоја грешка на радарите или може би некаде слетале принудно и така натаму. И ме информираа дека хитно ме викаат во владата. Денес Република Македонија претрпе огромна загуба. Се сруши авионот во кој патуваше председателот на државата Борис Трајковски заедно со уште 8 членови на делегацијата и екипажот. До овој момент, официјална потврда од званичните институции на Босна и Херцеговина за преживејани нема и од нивна страна се оценува дека шансите за таков епилог се минимални. Туку што поаѓав на своето работно место, кога добив телефонско јавување од Сарајево, од Европската мониторинг мисија, која ми соопшти дека авионот на председателот Трајковски се изгубил од радарот. И кога нешто вакво ќе чуете, иако не беше кажано дали паднал или туку, беше кажано дека се изгубил од радарот. Се повратив, иако бев баш на вратата, заклучував домашната врата, се повратив, останав две минути со тој човек да поразговарам, беше представник на Европската мониторинг мисија во Скопје. И веднаш почнав да се просвртев на мобилниот телефон на еден од обезбедувачите, што беа со него. Немаше, значи недостапни беа. И се јавив на господинот Јолевски, кој се уште официјално ја завршуваше функцијата шеф на кабинета и му соопштив за ова лоша вест. И веднаш после тоа почна јавувањата, може би после 5-6 минути, веќе новинарите, тие балкански мрежи што функционираат помеѓу новинарите да добивам веќе позиви за потврда дали е тоа така, значи дали е тоа точно. И почнаа тие лавини на јавувања и веднаш отидов во кабинетот каде што требаше да одговориме на јавноста што се случува во тој момент. Во текот на целиот ден се очекуваше официјална потврда за несреќата од страна на босанските власти, кои се уште не можеа да ги најдат остатоците од авионот. Атмосферата беше мачна и напната. Македонската јавност беше во исчекување и со надеж дека председателот и неговата придружба се уште живи, иако странските медиуми веќе известуваа за загинувањето на Борис Трајковски. Целиот ден беше исполнет со разговори со соодветните луѓе од СВОР, се извинувам, во Сараево, со нашите луѓе кои веќе беа таму, значи претходницата која беше со, потоа со представници на Босанското министерство за внатрешни работи и на крајот, тоест веќе кон 11:30 или 12 часот добивме еден допис од Босанското
Министерство за внатрешни работи дека се пронајдени остатоците на авионот. Но после час време мислам дека тоа беше демонтирано од страна на ЕСФОР. Вечерта беше свикан Советот за безбедност. Вечерта на Советот за безбедност бевме информирани за деталите, во колку часот тргнале, во колку часот се изгубиле од радарот, кој бил во екипажот и така натаму, зошто отишле таму кај што требало да одат. Меѓутоа, се уште нема потврда дека авионот е најден и дека патниците се починати. Тогаш прашав дали нашата армија, полиција, дали имаат специализирани екипи кои што би можеле да се снајдат во такво време и хитно во текот на ноќта да бидат испратени во случај ако има унесреќа, има преживеани, да ги спасат бидејќи беше зимо и доколку во текот на ноќта не им се помогне, доколку би биле живи, веројатно до утрото би можеби би починале од студ. Бев одбиен и не се сеќавам некакво и гласање може би имаше или моје настојување да има гласање. Реков, како ќе ги прогласиме за починати, кога луѓето не се пронајдени? Треба да ги пронајдеме, па ако се починати, да ги прогласиме за починати. Не, се инсистираше дека, не знам, и во Брисел и на други места веќе ги сметале за починати. Во тој момент ја е напушти седницата, откако видов дека сите мои предлози беа одбиени. Во овој момент сите сили треба се насочат кон жесток притисок, наместо кон лични промоции за председателски кандидати, кон жесток притисок на СВОР, на НАТО, на босанските власти во текот на целата ноќ и понатаму да вршат истрага. И да не го губиме времето со совети за безбедност, со дури не можам тоа да го сватам, до сега патениците не знаеа што да прават, ги држи председателот на собрание, дали вечера ќе имало комеморативна седница или не. Не можам да сватам како може да го прогласат, да ги прогласат сите за мртви кога тие се уште не се пронајдени, не е пронајдено местото каде што се случива несреќата. До крајот на денот немавме официјална потврда за судбината на председателот Трајковски и на моите колеги и членовите на екипажот на Кингерот, македонскиот Кингер, и утрото го дочекавме со веста дека се следното утро, значи 27 февруари, дека се пронајдени остатоците на авионот. Голем лидер со големо срце заслужува да му дадеме почит и на сите останаци. Беше чесен, поштен, религиозен човек, македонец пред се, голем македонец и почина за Македонија. Беше реален, спремен за све. Не знам што да кажам. Много ми е жал. Ова беше еден од најтрагичните настани во современата политичка историја на Република Македонија, кој во комбинација со се уште нерасветлениот обид за убиство на поранешниот председател Киро Глигоров, ги разгоре сомнежите во јавноста, дека председателот Трајковски е убиен и дека не се работи за несреќен случај, туку за атентат. Придонес кон ваквата атмосфера даде и самиот тек на истрагата, што ја водеа органите на Босна и Херцеговина, во комбинација со силите на СВОР, како и бавната и на моменти збунувачка реакција на македонските истражни органи.
Две прашања и ден денес ја брануваат домашната и странската јавност. Прво, како е можно насилите на СВОР да им бидат потребни 24 часа да ги откријат остатоците од авионот со кој патуваше председателот и неговите соработници? Ова посебно зачудува, ако се знае неговата маршрута и времето кога е изгубен контактот со авионот. Тврдењата дека се работи за лоши временски услови, односно за терен на кој може да има заостанати мини, никого не можеа да убедат, од едноставна причина што во Босна и Херцеговина во тој момент се наоѓаа најдобрите тимови за делување во такви услови и на такви терени. Подоцна се констатира дека теренот на кој падна председателскиот авион воопшто не бил миниран. Второ, како е можно контролата за летање на Мостарскиот аеродром 7 минути да нема контакт со председателскиот авион? Такво нешто за познавачите од оваа област е недозволиво. Оној момент кога Мостарската контрола на летање го изгубила контактот, веднаш требала за тоа да ја извести регионалната контрола, што во овој случај не е сторено. Предпоставка е дека од тие причини авионот со кој патувал председателот Трајковски се изместил од маршрутата и се спуштил на 650 метри подолу од дозволеното. Имате комисија што работи на тоа, не знаеме кој е одговорен. Одговорни не може да се најдат, меѓу тоа да ги утепаа, луѓето ги утепаа. Тоа сме сигурни. Кој го утепа? Па кој го утепа се знае. Меѓу тоа чешки да биде да остане тоа да е квор, свор мислам. Меѓу тоа страшна работа е да не има смешан некој од кај нас тука. Тоа ми е најжал ако такво нешто има. За авионската несреќа или за смртта на Борис Трајковски до сега не се дојде до некои информации кои што ќе фрла сомнеш дека се работи за атентат. Се се тоа предпоставки, спекулации, повеќе луѓе да сакат да веруваат во конспирација, во заговора, помалку дека тоа е несреќен случај и дека авионска несреќа. Јас сум убеден дека не е не е несреќа неговата гибел. Не. Иако авионот беше крш. Ако веќе не можеме да докажеме дека е елиминиран заради тоа што како главен чинител во конфликтот и неговото решение знаеше повеќе од колку што на меѓународната заедница би било комотно да се дознае, беше загина од заговор на негрижа на нашата држава за нејзините представници. Че мојата проценка е дека Борис Трајковски го уби алкавоста на македонската влада, на македонските институции, дека била слаба контролата над авионот, во аспект на технички исправност на неговите инструменти. Не смее да се дозволи шефот на државата да лета со оној крш од авион. Првиот инцидент што имав јас со него беше кога во Букурешт следавме ни отпадна шофершавина. Мене ми се десило кога ќе почне да испарава там кај што се сијалиците редот. Од Турција се враќавме еднаш, бе во посета на Турција, и најнаш испарува, ќе ги прашам нив, а бе вика, не е тоа, не е убаво, лошо делува, пари ја избива внатре. Вика, ама не е, вика, не е ризик, никако. Па еднаш откажаа моторите. Па немаше GPS уред, па ако не беше ведро времето да летаме по пруги и по реки, тоа да видим ориентирот на навигаторот, вадевме од службената кола, го вадевме GPS-от, го инсталиравме во авионот, па летавме според GPS-от кој служи за автомобили. Па циркус. На 26 февруари 2004 година, Република Македонија го изгуби таткото на нацијата, кој за време на вршењето на својата функција не беше доволно разбран, прифатен и почитуван од домашната политичка јавност.
На неговиот погреб присуствуваа голем број светски државници, пријатели на нашата земја, но и блиски пријатели на председателот Рајковски. Република Македонија се збогува со еден од најголемите своји современи државници. Борис Трајковски беше, мене ми се чини, најнеобичната политичка фигура во 20 години македонска независност. Во која смисла? Тој човек беше буквално поделен на два дела. Он беше целиот свој живот духовник. Беше дури и спиритуален лидер на една од помалите религиозни заедници во поранешна Југославија, дури подоцна во Македонија. И неговата духовна димензија му даваше сосема поинаков аспект на гледање на работите. Значи, некој типичен политичар, тој беше и политичар во тавто, своја втора половина, меѓутоа која год ќе дојдеше во дилема, особено при употребата на сила, ако врховен командант тоа некој пат мора да го правите, ако државата вие во војна, тој тука имаше најголеми кршења внатре во себе. Он имаше проблем да донесе одлука за војна акција, може би веднаш, може би тоа е добро, не знам, затоа што имаше проблем со тоа дали е тоа добар потез во верско, не знам каква етичка смисла. И тоа е за респект. Тоа создаваше спорост, меѓутоа истовремено создаваше и рационалност од преврза употреба или непромислена употреба сила. Тој само можеше да кажеме да во така кратки куси рокови да ги донесе тие одлуки, и ако неговите одлуки најдуваа на многу жестоки реакции во јавност. Во архивите ќе најдете снимки во кои што Борис Трајковски се соочува со толпа народ на неколку пати пред собранието на Република Македонија, кои што бараат тетовчани, например, да се делува во Тетово оштро, затоа што тие се практично, велеа, мора да го напуштат Тетово избркани од своите домови, за да може да се вратат дома. А Рачиновци, кои исто така му дојдоа на Трајковски, практично да го тепаат, што се вели. Па тој излезе со мегафон да ги смирува. Се може да замислите, ви имате спокојство на храмовите на една страна. И имате мртви луѓе на другата страна, практично подалеку од вашата зграда, во која сте председател. Имате пред вашиот прозор постојано луѓе кои се избегани од некој кризен регион. И тие слики треба веднаш да ги смените, ако сакате да бидете врховен командант. Чи неговата трансформација од духовен човек во политичар во кој прагматиката е на прво место, буквално голата математика, 2 плюс 2, се избран или неизбран на следни избори, или што народот ќе мисли за тебе, беа постојано во судир. Мене ми се чини дека тој до крајот на својот живот, кој за жал заврши на таков начин, беше секој пат повеќе духовен човек, отколку што беше политичар. Тоа беше добро за Македонија. Да беше обратното точно, може би Македонија ќе имаше многу покрвава 2001 година. Неговата визија и водство кон за една европска Македонија како членка на ЕУ и НАТО, како делот развиените западни демократии и храброста со која тој Македонија изведе од војниот конфликт во 2001 година, наметна, според мене, нови стандарди во политичкото однесување на Македонија. Значи, слободно, неговото действување како политичар, мислам дека слободно може да биде земено како прототип за сите наши идни политичари кои би сакале да искрено да работат за доброто на нашата држава. Времето на лудило, ти внесе разум. На омразата и се спротистави со твоите беседи за љубов, простување, меѓусебно разбирање. И сето тоа го правеше во твојот препознатлив стил. Искрено, едноставно, од срце и без било какви калкулации. Денес сме собрани илјадници луѓе,
овде на ова место да ја споделиме тагата што сите ја чувствуваме. И може би така да најдеме сила и храброст да продолжиме војнината. Кон иднината, за која што нашиот председател секогаш зборуваше. Во моментот кога Трајковски влезе во политиката наивно и народски, морам да признам, затоа што беше таков човек, никој од нас, морам да признам и новинарите, не верувавме дека тој ќе има ваква улога. Тој секогаш пристапуваше искрено кон работите, не глумеше, не се правеше некој, не знам каков, некоја величина од политичар, меѓутоа градеше добри меѓународни односи. А идните председатели го нема тој капацитет на изградба на такви релации. Значи таа способност да од соговорникот направи пријател, значи за многу кратко време, беше и пресудна да во неговата кариера оствари многу пријатели кои и на некој начин му го овозможува и успехот во неговата работа како председател. Тие врски со Ѓорѓ Буш кој што ги имаше Борис Трајковски многу допринеа за Македонија. Значи толку искрен пријател некој да има за Ѓорѓ Буш, американскиот председател, не знам, на еден самит ми кажува, ако се виделе 20-то председатели, од далеко 20 метри, ова е, хај, Ѓорѓ, ова вика, хај, Борис, и едни си деца се чуделе, што е ова, и, знаеш, како другари цел живот да бидат. За жал, несреќата која му се случи во Мостар, прекина една одлична политика на Македонија кон меѓународната заедница, затоа што во тоа време, во 2002 година, преговорите со НАТО, зајакнување на односите со Соединетите Американски држави, признавањето на Македонија под уставното име. Беше резултат на таква политика. Неговата кариера заврши трагично, значи со несреќа. Негов и во принцип храбри политичари кои донесуваат храбри одлуки кратко трајат, но долго се памтат. Наспроти очекувањата, Бранко Црвенковски изјави дека нема намера да се кандидира на предстојните председателски избори. Јас во оваа прилика би сакал да споменам само дека да подсетам на некој начин дека веќе претходно сум бил јавно прашан и на тоа сум го дал одговор дека немам намера да се кандидирам на предстојните председателски избори. Сепак, тој во последен момент реши да ја напушти премиерската позиција и да се вклучи во изборната трка. Вршител на должноста председател на Република Македонија по функција стана председателот на собранието Љупчо Јордановски. Во оредните избори за председател на Република Македонија беа закажани за 14 април 2004 година. Убеден сум дека изборниот процес ќе го потврди демократскиот капацитет и стабилноста на институциите на политичкиот систем, како што беше во овие изминатите неколку тажни денови за Република Македонија. Председателските избори во 2004 година се едни од најконтроверзните што воопшто се одржале во Република Македонија. Овие избори покажаа силно изразен политички недостаток во спроведувањето на демократските принципи во земјата. Во текот на траењето на изборите, на 15 минути пред затворањето на гласачките места, лидерот на најголемата опозициона партија побара Државната изборна комисија да ги поништи резултатите. Почитувани дами и господа, денеска во Република Македонија се случија најнерегуларните избори што државата ги имала. Денеска во Република Македонија имавме класичен пример на манипулација, класичен пример на насилство, класичен пример на она што се вика обид за фалсификување на избори, веројатно фалсификување на избори. Аргументите што Груевски ги изнесе во подкрепа на таквото барање, подоцна добија потврди од страна на ОПСЕ, ОДИХР, во чии извештај се зборуваше за нерегуларно гласање во дури 8% од гласачките места. Што се однесува до изборните инциденти, полнење на кути, тој феномен не е, мислам, ексклузивно право, односно ексклузивно нешто што го правеше само албанскиот електорат. Македонија е една целина и изборни инциденти и нерегуларности ги имаме секаде. Доминира во одреден број во претежно албански населени места, да, се случува.
Но тоа се случуваше според мене затоа што институциите дозволуваа да се случи. Мислам дека тоа највише се виде 2004-та, па дури 2008-та, кога доминира инциденти на изборни процеси. И они сакаа, албанци да нека си кршат глава меѓу себе што сакаат да га прават, нека се тепаат и нека се полнат кутии. Уште еднаш, добро вечер, Македонио. Во оваа ноќ која што е самрак на македонската демократија, оваа ноќ на насилство, измама и фалсификати на кои што навикнавме. Чувме пред 5 минути извици многу сме јаки. Кој денес е многу јак? Прашувам, кој на 28 април 2004 година во ова лето господово е многу јак? Дами и господа, на 28 април 2001 година истите оние кои што дадоа командата за масакр и убиство на 8 македонски војници и полицајци кај Вејце, кои што беа убиени, денес даваа команда... Македонија! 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 Тоа е пораката. Тоа е пораката која што сакаме да кажеме од тука. Македонија! Македонија денес не го изгласа Бранко Црвенковски. Оние кои што викаа денес да довршам претходната реченица, дека се многу јаки, пак ја кажам. Оние кои што многу јако на 28 април 2001 година дадоа команда за масакр од македонските војници и полицајци, денес командуваа со тоа да се полнат кутиите за Бранко Црвенковски. Погледнете ме господине Црвенковски убаво во очи. Вие денес излажавте, вие денес не победивте, вие денес направивте изборен фалсификат. Ние сте за демократија, ние не сте насилници како Бранко Црвенковски. Ние ќе се избориме по демократски пат за сите работи и ќе бидеме сведоци на драстичниот пат на социјалдемократскиот сојуз, затоа што со фалсификати не може да се води држава. Целата процедура на овие воредни председателски избори се спроведуваше во тензична и неизвестна атмосфера. Уште оној момент кога се соопшти името на новиот председател на Државната изборна комисија, ВМРО-ДПМН се спротивстави со сомнеш околу натамошната регуларност на изборите. За начинот на кој е извршен изборот, значи без консултација и консензус постигнат со страна со опозицијата, мислам дека воопшто се фрла едно светло на начинот и текот на предстојните избори и може да кажам дека навистина имаме голем број на забелешки. Од аспект на опозициона партија со ново раководство, ова беше и разбирливо. Изборот на Сашо Кедев за нивни кандидат јасно покажуваше дека оваа партија е во транзиција, се уште неподготвена за да излезе на избори со победнички концепт. Се уште и недостасуваше сериозна програма, но и личност која може да се спротивстави на Бранко Црвенковски, кој пресметливо во последен момент одлучи да влезе во председателската трка. Лично сметам дека во една држава, млада демократија како што е Република Македонија, најважно е градењето на државата да не помине без значајно присуство на интелектуалниот потенцијал, целокупниот интелектуален потенцијал во таа држава. Лично сметам дека во Република Македонија една од причините за поспориот развој, незадоволителниот развој и долгата транзиција беа резултат на значајното вклучување на луѓе кои што беа, би кажал, локални величини во нашата држава. Отсуствуваше значајното присуство на интелектуалниот потенцијал од било која област во Република Македонија. И тоа беше може една од основните причини која што ме натера да се инволвирам во овие избори и да го дадам својот максимум. Тоа беше потек кој изненади многумина, но донесе и очекувани резултати. Имено, уште во првиот круг на гласање се покажа дека кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ нема шанси да победи во вториот круг. Првиот круг помина и тука почнаа веќе да се гледаат проблемите, затоа што Георгиевски беше дефинитивно убеден дека е време за објавување на бојкот.
А јас бев убеден дека тоа не е добро ниту за државата, затоа што тоа ќе водеше кон нови избори, а може би и уште едни избори после тоа. Тоа државата ќе ја воведеше во една политичка криза и ние ќе бевме значаен чинител во таа политичка криза. Конечно, моето мислење беше дека ние не сме тука само заради нас и партијата, туку и заради државата. Иако сме опозиција, треба да имаме одговорност кон државата. Не можеме да ја воведуваме државата во криза само заради тоа што може би ќе изгубиме на тие избори. И тоа е некоректно, тоа е неетички и тоа на некои наредни избори ќе биде казнето од граѓаните. Своевидно изненадување представуваше ниската излезност, што се закануваше да предизвика поништување на изборите во вториот изборен круг. Согласно до тогашните уставни одредби, во вториот круг за избран се смета оној кандидат кој освоил мнозинство на гласовите, под услов на гласање да излегле над 50% од запишаните избирачи. Пред последниве избори, оваа уставна одредба беше променета, а цензусот спуштен на 40%. Во секој случај, ние сепак одржувавме во тој период еден нормален диалог, се до моментот додека на практично последниот ден пред завршување на кампањата, во петокот, тој не излезе со своја колумна во Фокус и го повика членството на ВМРО-ДПМН да абдицира од изборите, да ги бойкотира, да не излезе и да не гласа. Тоа значеше намалување на гласовите на нашиот кандидат и тоа беше тежок удар за новото раководство, затоа што ние во тие две недели помеѓу првиот и вториот круг вложивме огромни напори колку што е можно да се направи пресват и да се победи Бранко Црвенковски. Георгиевски се уште имаше голема моќ во партијата во тој период и многу членови го послушаа. Очигледно дека голем број членови го послушаа на денот на гласањето, но и огромен број не го послушаа. Многу влијателни луѓе на политичката сцена во тој период има многу недефинирани ставови. Некои сака да поддржат, некои веќе поддржаа, па се повлекоа. Потоа имаше неколку колумни, настапи, интервјуа и тоа се резултираше со една неверојатна конфузија помеѓу нашето членство, всушност, и луѓето кои што ја поддржуваа нашата линија. Поддршката што Бранко Црвенковски во вториот круг ја доби од страна на коалиционата ДУИ, исто така не беше гаранција за исполнување на потребниот цензус. И токму тука настанаа сите проблеми поврзани со овој круг на избори. Пресијата врз гласачите да излезат на избори, масовното полнење на кутии на некои изборни места, па дури и употребата на оружје и пукотници, создадоа состојба која ниту оддалеку не ги задоволуваше потребните стандарди на една држава која е апликант за членство во Европската Унија. Сепак, изборниот резултат беше признаен од меѓународната заедница. Во 2004-та се случува бурно и драматично превирање во најголемата опозициска партија. Нови избори. За жал, бев доведен во ситуација истовремено да се борам и против Бранко Црвенковски и против Лјупчо Георгиевски. Иако, кога се нафатив нова функција, се нафатив под услов и добивање ветување од Георгиевски, дека нема да се меша во работата на новото раководство. Јас лично се обратив преку штампа до Лјупчо Георгиевски. Во тоа, со зборовите, му ги кажав, остави ги младите, добро си ја терат работата, остави ги она што не го направи ние, што не го направи ти, нека го заврша тие. Воколку вака продолжиш, ќе те прогласиме како предамник и на партијата, и на нацијата. Али на тоа, немав реакција, одговор не добив никаков. А там ми беше желбата да му ја кажам, јас му ја кажав. Беше многу тешко во тој период да се биде во ВМРО-ДПМН. Многу луѓе им беше страв да влезат, не знаат со кого да се поздрават, со кого да не се поздрават. Одбегнуваа да влезат во штабот. Така една мрачна, една непријатна атмосфера, атмосфера на исчекување, што ќе се случи, обиди за преземање на објекти, на згради, на зградата и така натаму. Така што по неколку месеци се расчисти работа со тоа што Георгиевски одлучи да отвори нова партија, ВМРО Народна, си најде нови простори и го напушти штабот на ВМРО ДПМН со неговите приврзаници. Така што од тој момент работите
почнаат да се стабилизираат. Историски гледано, во таа фаза, колку имаше негативности во однос на раздвојување на членството, ја сметам дека доминира и на крај остана валидни позитивните ефекти. Бидејќи најздравиот потенцијал во партијата остана и го подржа сегашниот председател на партијата и мислам дека тука се на некој начин се издефинира и се окарактеризира ликот на идниот лидер на нашата партија. На 4. јули 2004 година, една група приврзаници на Љупчо Георгиевски официјално се одвои од ВМРО-ДПМНЕ. Тие ја формираа ВМРО Народна партија. За прв лидер на партијата беше избрана Весна Јаневска. Програмски, новата партија не донесе ништо ново на македонската политичка сцена. Таа ја задржа програмата на својата матица, ВМРО-ДПМНЕ. Очигледна беше тенденцијата на претходниот председател Љупчо Георгиевски да го попречи на тамошниот развој на реформираната ВМРО-ДПМНЕ под водство на новиот лидер Груевски. Секој во оваа држава има право, доколку сака да направи партија, согласно законот. Оние кои што го прават тоа денеска го прават во правец на разнебитување и особнување на ВМРО-ДПМНЕ, се со цел толку дособне за да ги загуби локалните избори. Тоа се остварување на лични цели. Меѓутоа, ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе посилна од оваа ситуација, без разлика дали таа партија ќе се направи, во каква форма. Сите знаеме кој стои за таа партија, ако се направи. И, конечно, ако некој толку цврсто реши да го прави тоа, нека повели, нека го направи, да излеземе заедно на локалните избори, па да видиме граѓаните на Република Македонија што ќе кажат за тоа прашање, што ќе кажат за ВМРО-ДПМНЕ со оваа гарнитура и што ќе кажат за ВМРО Народна со таа гарнитура со која што сакаат да направат партија како што сакаат. Ако мислат дека нема друга можност, ние сме се уште отворени за разговор и за смирување на страстите, меѓутоа ако другата страна не е расположена за тоа, ние немаме избор и можеме само да им посакаме среќа. Бранко Црвенковски е трет председател на Независна и суверена Македонија. Овој избор веднаш повлече промени, како во владата на Република Македонија, така и во Социјалдемократскиот сојуз. На местото премиер дојде до тогашниот министер за внатрешни работи Хари Костов, а изборот на нов председател на СДСМ беше пролонгиран се до крајот на ноември, кога на таа позиција дојде Владо Бучковски. За прв пат, со владата на Република Македонија не раководеше председателот на најголемата владина партија. Хари Костов воопшто не беше член на СДСМ и во своето експозе најави дека политиката на неговата влада воопшто нема да биде базирана врз социјалдемократски постулати, иако е мнозински поддржана од партии кои формално се дефинираат себе си како социјалдемократски. Новиот премиер Хари Костов пред собранието на Македонија како нов мандатар за состав на влада на Република Македонија јасно стави до знаење дека предлог законот за територијална реорганизација на Република Македонија ќе влезе во собраниска процедура. Ова представуваше долевање на масло на ионака зовриената атмосфера, пренесена од минатата 2003 година. Сите опозициони партии, а пред се најголемата ВМРО-ДПМНЕ, се спротивставија на овој предлог закон. За најголемата опозицијска партија предлогот не беше прифатлив, бидејќи критериумите по кои тој е изготвуван се политички. Нешто што на еден или друг начин го потврди и министерот за локална самоуправа Александар Гештаковски, кој бранејќи го законот, јасно изјави дека тој е изготвен од политичка коалицијска влада. Пакетот на закони за децентрализација, вклучувајќи го и законот за територијална организација, представува добра основа за процесот на децентрализација, бидејќи во основа нудат развој на локалната самоуправа, нудат подобри услуги, поквалитетни услуги, собствени извори на приход и граѓаните да одлучуваат. Исто така сметаме дека владата, јас како министер, дека овој закон и целокупниот процес доведува до меѓуетнички соживот, до приближување на граѓаните. Референдуми против овој закон најавија над 30 општини. Дојде време кога на некој начин Црвенковски требаше да ги врати долговите за пунењето на кутиите. И дојде време за законот за територијална распределба, кога се виде едно вештачко
спојување на општини, се со цел да се добие етничко мнозинско население во некој од општините. Овој пакет на закони беше донесен во една многу тензична атмосфера. Првин ставовите беа диаметрално спротивставени меѓу политичките партии, албанците и македонците, но и внатре во самата влада помеѓу ДУИ и СДСМ. Не само експертите од Република Македонија, туку и огромен број од граѓаните се противеа не на промената на Законот за територијална организација, туку на оние решенија за кои беше очигледно не треба да сте експерт, треба да живеете во таа средина, дека беа менувани или укинувани само заради од етнички, а не и од економски, образовни, географски, ако сакате, економски причини. Законот за локална самоуправа беше контраверзен. И ти кажам, беше контраверзен не само поради резултатите кои ги даваше, туку и поради таа нетрпеливост или екстремно одалечување на некои политички елементи, и го представија, локалното организирање го представија како борба за живот и смрт. Најжестока реакција дојде од Струга, кон која требаше да се приклучи и голем дел од албанската популација која живееше во соседните села. Во Кичево не се повтори моделот на Струга. Се задоволи со преодно решение. Наместо припојување на соседните албански села, посебно селото Зајас кон Кичево, владата се одлучи да предложи привремено задржување на старите општини Зајас и Осломеј, кои по истекот на 4 години, односно во 2008 година, ќе се припојат кон општина Кичево. Ние постојано слушавме вака дека, во тие средби лидерски дека, ако не биде, значи, прифатена новата поделба во Струга, повторно ќе има конфликт. Или истото за Кичево, или истото за Скопје. Територијалната поделба создаде една перцепција кај македонците дека со ова тие ги губат општините. И дека ова една битка изгубена која не смее во никој случај да се дозволи. Како реакција на тоа беа и немилите настани во Струга, кога тогашниот премиер Владо Бучковски беше обколен од неколку граѓани, нападнат, и можеше да се случи и фатален инцидент. Јас сум приват и ја го ранам. За да може овде да ме тепат. Може да ме стимај. Не може да ме стимаш. Јас до вчера бе председател на Младина на Социјал Демократски сојуз. Позборен работа. Мојот лидер да тука со нам од Лозавет со димни бомби овде да носам мој стриковци нараце отепани со крви. Јас ги ранам. Јас сум приватник. Јас плачам данов за тие. Дубрина. Проклети да се. По синоќешните настани, за што најдобар сведок се просториите каде што синоќе буквално под блокада беше 7 часа министерот за одбрана Владо Бучковски. Денеска ситуацијата во Струга е мирна, страстите се смирени, но сепак забележително е присуството на полицијата и тоа на клучните сообраќајници и објекти во градот. Резултат на интервенцијата на полицијата беше 40 на приведени и 47 кривични пријави. Добра, може би и конфликтот беше многу блиску. За време на конфликтот се зборуваше за слободни, една страна слободни ги викаше, една страна окупирани територии, немаше, што би се рекло, суверенитет на одредени делови, дури се промовираше територијата, нема полицајци во одредени села, каде што никогаш немало полицајци. Јас знам села каде што никогаш немало полициски станици, затоа што финансиски неисплативо.
Како резултат на вжештената политичка ситуација во државата и нарушените меѓуетнички односи, се појави граѓанското движење на Македонија, невладина и непартиска организација, која имаше за цел да работи на подигање на свеста на македонските граѓани, а во функција на нивна поголема партиципација во политичкиот, но и вкупниот јавен живот. За председател на движењето беше избрана професорката Гордана Силјановска, а зад него како основачи се појавија голем број на интелектуалци, бизнисмени како и личности од јавниот живот. Ние мислиме дека нова земја е потребна демократска ренесанса, дека треба да им ја вратиме на граѓаните довербата во системот, во институциите, во демократијата. Поддржувајќи ја иницијативата на Сдружената опозиција, Граѓанското движење на Македонија побара Собранието на Република Македонија да распише референдум, на кој граѓаните на Македонија ќе се изјаснат за текстот на предлог законот. Бараме да се исправи крупната грешка со која што се доведува во опасност целовитоста, единството и унитарноста на Република Македонија. Сосема нормално. Појавата и акциите кои ги започна граѓанското движење, ги зајакнаа позициите на Сдружената опозиција. Шансите на власта да го протурка законот секој ден се намалуваа. Ние оценивме дека тоа е важен државен момент и дека треба да реагираме, дека треба да застанеме на чело на референдумот како најголема опозициона партија. Бевме под жесток притисок од меѓународниот фактор да се откажеме од поддршката на референдумот и да во најмал рака да абстинираме од поддршката, ако веќе не можеме да го поддржиме законот. Но ние на некој начин ја одбивме таквата заложба на меѓународниот фактор, рековме дека ние сепак чувствуваме дека треба да застанеме на чело на референдумот, затоа што веруваме дека таа одлука не е добра воопшто за Македонија, дека ќе предизвика сериозни конфликти во општеството, и дека на долг рок ќе предизвикува проблеми, како што и до ден денес имаме проблеми. Да бидам искрена, една одговорна власт самата би спровела референдум за новиот закон, за да провери дали решенијата од новиот закон се прифаќаат од граѓаните. Непостигнувањето на цензусот беше посакуваната цел во рамките на стратегијата на власта во однос на референдумот. Никој не може да ја ускрати волјата на граѓаните да не излезат на референдумот доколку тие сметаат дека референдумското прашање не заслужува внимание и одговор. Целото Скопје беше со плакати, со паноа дека некои прашања не заслужуваат одговор. Нема граѓанско прашање кое не заслужува одговор. Власта пропагираше бојкот на референдумот, а не излегување и гласање против изнесениот предлог, враќање на стариот закон за територијална организација. На тој начин, фактички беше нарушена тајноста на гласањето. Со неуспехот на референдумот, патот за донесување на законот за територијална реорганизација беше отворен. Почитувани граѓани, вечерва не е момент ниту на делби, ниту на поделби, ниту на разлики. Вечерва не е момент на различни партии, на различни националности, различни вери. Вечерва има само една партија, само една нација, само една вера. Република Македонија. Ова е една огромна работа, голем чекор за нашата земја. Значи напредок, просперитет, сигурност. Официјалното признавање од Вашингтон пристигна непосредно пред одржување на референдумот за законот за територијалната поделба. Во јавноста се наметна мислењето дека тоа е уште еден од обидите за притисок од надвор врз македонската јавност, која во големо мнозинство беше против проблематичниот закон. За стариот закон се изјаснија речиси 500.000 граѓани. И одговорот беше дека не е достигнат процентот од 50% од запишаните
да излезат на гласањето. Резултатот беше позитивен за целиот тој процес на нова територијална поделба и добро заврши. Иначе ќе беше да завршеше лошо, ќе генерираше нови тензии, затоа што ќе се бараше кај стои проблемот во правниот систем. Ако вие можете да мајоризирате преку референдум, ќе се бараше решение да референдумите кои се однесуваат за прашања од интерес на немнозинските заедници се носат со дупло мнозинство. И тоа е најнормален след да се случеше да паднеше закон за територијална поделба поради референдумот. Сепак, причините за ваквиот чекор на Вашингтон лежат во активностите на покојниот председател Трајковски и неговата ориентација за стратешко партнерство со САД. Сите знаеме кога се случи признавањето од страна на Соединетите Американски држави под нашето уставно име, но блискоста која тој имаше со председателот Буш, нивните телефонски разговори, уште повеќе посетите што ги имаш, што ги правеа неговите советници, оние неформални советници кои беа поврзани со републиканската партија, правеа да признавањето на Соединетите Американски држави под уставно име биде доведено до финална фаза и самото учество на председателот Трајковски, неговите лобирања дадат резултат на тоа. Ние во председателот Буш имавме искрен и добар пријател. Ја мислам дека како резултат на поддршката која и Македонија ги даде врз борбата против меѓународниот тероризам, интервенцијата во Ирак, во Афганистан, нам ни обезбеди искрен и добар пријател. И тоа се случи веднаш на почетокот на вториот мандат на председателот Буш, каде што ние бевме признаени од Америка под уста. Добар ден и ви се извинувам на сите за задоцнувањето. Сакам да ви информирам дека во текот на денешниот ден до председателот на Собранието на Република Македонија врз основа на член 93 од Уставот на Република Македонија и член 223 од деловникот на Собранието на Република Македонија поднесов оставка на функцијата председател на владата на Република Македонија. Хари Костов беше човекот кој што проговори за проблемот јавно, кој што постои од како постои Македонија. Ние, иако сме унитарна држава, во владата партнерите функционираат на сосема друг начин. Сметам дека еден од коалиционите партнери во власта и покрај поинакрите декларативни заложби, својата улога и место во владата ја разбира единствено како инструмент за делумно спроведување на политичките процеси од Охридскиот рамковен договор, залагајќи се за ургентно спроведување на процесот на соодветна и правична застапеност само на една од заедниците во администрацијата, кои покрај значителните постигнати резултати во изминатите две години, сепак е подолгорочен процес, потоа ги промовира националните и тесно партиските интереси, вклучувајќи го и непотизмот, со истовремено коруптивно однесување. Министрите албанци во владата никогаш не одговараат пред својот премиер, што не е нормално. Предпоставен, секогаш одговараат пред нивниот лидер. Тоа и јавно ти го кажуваат. Станува пракса, принципот на условувања и на замена на експертско и стручно знаење со некакво си политичко договарање и политичко пазарење. Се уште нема доволна доверба меѓу партнерите, иако работат у иста влада, работат у ист кабинет, треба да работат за исти цели, треба да работат за имплементирање на иста програма. Косов имаше храброста, бидејќи се повлекуваше, тоа јавно да го проговори и да каже дека ја не можам да ги контролирам. Констатирам дека согласно член 224 од деловникот на Собранието на Република Македонија, на председателот на владата и на владата им престанува мандатот. Веднаш потоа, уследи формирање на нова влада на чело со Владо Бучковски, председател на СДСМ и дотогашен министер за одбрана. Спокојството во Македонија повторно беше нарушено.
За тоа придонесе агент Красничи и неговата вооружена група во Скопско Кондово. Ненадејно се појавија и ненадејно се разотидоа. За волја на вистината, уште во првите месеци на 2004 година, медиумите јавуваа за појава на вооружени групи во реонот на Скопска Црнагора, посебно во делот на Кондово и Рашче. На владата и порачуваме да ги преземе сите правни и институционални мерки со цел да ги елиминира состојбите во Кондово, бидејќи во многу нешта ситуацијата наликува на она од Тануševци 2001 година. Првично, јавноста воопшто не беше информирана за ваквата ситуација, се додека групите не почнаа медиумски да се експонираат, непосредно пред референдумот за Законот за територијална поделба. Оружјето не е ништо, 2001 го врати. Може и сега да го врати. Кај да го врати, мисля што? А што овде е балка, може оружје да се набави сега. Не е проблем за оружјето. Може ми да го предадем. Може за 5-4 дена да дојде пак друго. Молчењето на председателот може да се толкува дека се што се случува во Кондово се случува со негово знаење и со негово одобрение. И за тоа се разбира треба да понесе лична одговорност. Албанските политички партии ја негираат секоја поврзаност со групата на Красничи. Истото го сторија и водачите на оваа група. Настаните на Кондово представуваат типичен начин на манипулација на одредена група која е доведена во судир со законот и се пружа политичка поддршка за да се инструментализира во остварување на политички цели. Тоа ДПА го направи на многу успешен начин. За жал на штета на сите граѓани во Република Македонија. Јас мислам дека Красничи беше политички изманипулиран, тој беше употребен додека беше потребен за држање на таа тензија заради одредени политички барања или нагодувања или притисоци. Кога му заврши употребата на Красничи, беше наместен, беше уапсен и сега е во затвор. Случувањата во Кондово оставија длабоки психолошки последици врз населението во Македонија. 2004-та и кондовските случувања врежаа длабоки траги во политичкиот живот во Република Македонија. Државата во тоа време функционираше и институциите делуваа потрезвено, не избрзуваа со некои активности операции кои можат да не вратат во конфликтот и сигурно дека времето работеше на страна на движење напред на државата. Еден од последните крупни настани во текот на 2004 година представува обелоденувањето на случајот Раштански Лозија од 2002 година, а како резултат на повторното отворање на целиот случај од страна на новата влада на Република Македонија. Веднаш по инцидентот, Министерството за внатрешни работи, предводено од тогашниот министер Љубе Бошковски, издаде соопштение, во кое е наведено дека е ликвидирана терористичка група, која е имала за цел да ги нападне амбасадите на некои западни држави во Скопје. Па нашите првични сознанија, секако и на предходната веќе откриена терористичка група, напади на значајни објекти, на странски дипломати, најверојатно од Соединетите Американски држави, Германија, Англија, оние кои се најотворено вклучени, како и Република Македонија, во борбата против глобалниот тероризам. Уште од првиот момент, ниту домашната, ниту странската јавност не беа убедени дека се работи за терористичка група. Веднаш по инцидентот, дописникот на BBC пренесе изјава од македонски анонимни извори, дека се работи за група на илегални емигранти кои се наминување низ Македонија. Како и да е, целата афера беше затворена се до доаѓањето на новата влада, која во март месец 2004 година излезе со информации за целиот случај. Тогашниот началник на секторот за оперативна техника дава налог на началникот на СВР Делчево да пронајде таква група која што би требала да има одредени карактеристики, значи да биде потекло од блискиот или далечниот исток,
со карактеристики на кожата, облеката, да се од муслиманска вероисповест. Во извештајот на Министерството за внатрешни работи се потврдија првичните сомневања. Имено, групата илегални емигранти е фатена на поминување низ Македонија, држана неколку дена во изолирана куќа и потоа ликвидирана. Мислам дека тоа беше една несфатлива, неоправдана операција на полицијата, лекомислена со можни огромни последици за Република Македонија. Благодарение на нашите сојузници кои се обидуваа да разберат таа операција и да ги санират можните негативни одјеци во светот, на кој мислам дека целата работа беше неоправдана, да не речем наместена. За целата афера стоел министерот Бошковски и група политичари, кои на овој начин сакале да ја придобијат наклоноста на Соединетите Американски држави. Вистината е дека никаква наредба за елиминација на таква група терористичка немам дадено. Се друго е монтажа, како што беше монтажа и изјави дека во тој период некаде на друго место на граница во Гевгелија биле убиени цивилите, како ги нарекуваат, емигрантите и доведени во Раштански лозија. Ви се молам, такво монстрозно сценарио може да направи само една тоталитаристичка власт, една власт која по секоја цена сака да го уништи и последното патриотско во оваа држава. Јас апсолутно во тоа време имав сосема подруг став, знаев дека тука е избрзано со таа една операција која што навидом требаше да донесе политички поени на Република Македонија дека се бори против тероризмо, но во суштина беше неоправдана операција и таа треба докрај да се расчисти ако сакаме да се прикажеме во светот дека ни е битна вистината, правдата, а не да ги сокриеме настани кои со ништо не може да ги оправдаме. За Раштански лозија, директно сум вклучен во акцијата во Раштански лозија, бе вклучен. Лежев година дена притвор за таа акција, бе обвинет за убиство на емигранти. Ние добивме ослободителна пресуда од сите, од основниот од апелацијскиот од Врховниот суд. Се покажа дека акцијата е легитим, дека не се емигранти, него се терористи. Раштанските лозија се инсцениран настан. Начинот на кој беше изведен, начинот на кој беше филмувана целата акција, начинот на кој потоа беа водени истрагата. Иако лицата кои завршија во затвор заради раштанските лозија, низ судска постапка го докажаа спротивното. Мој став останува и понатака дека раштанските лозија не е тоа што судот го докаже на крај. Веднаш по избивањето на овој скандал е отворена собраниска расправа, а на министерот Бошковски му е одземен мандатот. Одземањето на мандатот на Љубе Бошковски беше донесено во експресна постапка, а симптоматично е тоа што за само 20 минути беше свикана комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања. Паднаа во вода сите тие приказки околу големиот патриотизам, заштитник на ова, заштитник на оно, едно друго, кога човекот, за разлика од некои други кои сами си се пријавуваат пред истражен судија или сами одат во полициски станици, одеднашка земја го голтнува. Имаме ситуација каде што цела една друга банда е амнистирана, а тие бандити денеска ни се министри, директори, заменици министри. И одеднаш искача на дополнување на онаа песна «Кае даме, кае гоце», сега има и третиот дел «Каде е па Љубе». Констатирам дека собранието ја потврди одлуката на Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања на Собранијата Република Македонија. Тоа што Љубе Бошковски не успеа да му го направи на Хари Костов, Хари Костов му го направи на Љубе Бошковски со раштански лози. Да бевме ние држава на владење на правото, сите тие изјави јавно со дискета искажани во собранието, па на пресконференции, како докази за наводниот злостор на тие на пакистански емигранти, не ке беше валиден за ниједен суд на светот, бидејќи стана предмет на јавна манипулација. Меѓутоа, министерот Бошковски, како пратеник тогаш, не се плашеше од реперкусии ако дозволи да биде приведен од собранието, а јас го соведов, седи
Се, јас ќе седам до тебе. Дозволи да влезе полицијата во собрание. Пушти ги да се избламираат со апсење на пратеник врз измислени и контаминирани докази и ќе бидеш херој. Тој пребегнува во Република Хрватска со цел да го избегне апсењето од страна на македонските власти, надевајќи се на заштита од органите на Република Хрватска како нејзин државјанин. Во август, хрватските власти го апсат, а кон крајот на годината, обвинителството на Меѓународниот кривичен суд за поранешна Југославија покрена обвинение против него и против Јохан Трчуловски за настаните во село Љуботен 2001 година. Му помогна да побегне за да му го сместат Хаг. И американскиот амбасадор во тоа време, Батлеров, дека му се закануваш, откажи се од председателската кандидатура, че ќе завршиш во Хаг. Љубе, нејќиш, не сакаш да се откаже, него право е. И си ги поднесе стоички консеквенците. Тука во тој дел многу го почитувам. Уште еден значаен настан во 2004 година е усвојувањето на декларацијата за поддршка на автокефалноста на Македонската православна црква од страна на Собранието на Република Македонија. Непочитувањето на одлуката за автокефалност на Македонската православна црква, кое што се заговара од Српската православна црква, значи дека нашите предци биле шизматици и расколници. Затоа, токму почитувањето на тие наши историски одлуки не прави да бидеме народ и со овој наш гест јасно и гласно ја декларираме оваа наша волја. И со тоа, почитувани дами и господа, ќе ги обесхрабриме злонамерните, а ќе ги охрабриме добронамерните успешно да се справат со овој предизвик, почитувајќи ја волјата на нашите татковци и дедовци. Оваа декларација која беше донесена поради зголемениот притисок од страна на Српската православна црква и нејзиниот екзарх Јован Вранишковски по Нишката спогодба од 2002 година имаше за цел да ја поддржи Македонската православна црква во напорите за признавањето на нејзиното име и автокефален статус. Правото на собствена црква е право на секој народ. Секој од балканските православни цркви како атрибут во своето име го носи името на државата. Зарем не е хипокризија кога тоа право нам некој ни го оспорува од непознати причини. 2004-та беше навистина комплексна и тешка година. Ова беше период во кој се уште силно се чувствуваше притисокот од бурните крвави настани од 2001-та. Но исто така, ова беше и година во која Македонија покажа дека е цврсто решена да истрае во своите настојувања на патот кон Европа и НАТО. Ова беа годините, кога ракометот дефинитивно беше спорт број 1 во Македонија. Поголема афирматор за една држава од спортот, односно или амбасадор, како сакате, кај сете го нема. Повторно Кастратовиќ, Платон добро локиран, Кастратовиќ! Ова име говори се! Ние представуваме држава, значи Македонија. Сите што ќе те прашат, нема да те прашат која си, него од каде си. И самото сето понашање и начин на размислување и само на теренот, како ќе се покажеш, секој момент оставаш печаток на една држава, не само на себе. Котев, Мановско, од 9,5 метри, прекрасен гол на Пепи Мановско. 9 гол за Мановско покажува зашто е еден од најдобрите ракометари во Европа и воопшто на светот. Значи, на тие репрезентативни превари, кога се свири химната, мислам, чувството е, да кажам, сега се ежам. Добива топка за Зулович, како на тренинг и прекрасна комбинација, најубав гол до сега. Нови надзор, 13 за Радулович и се е готово околу победника. После сите успеси не се радуваш само ти, туку се радува целата наша држава, целата наша Македонија е со нас и навистина сум горда на сите успеси што сме ги имале и на сите радувања заедно со нашата држава. Значи, свири химната, ве облива една ладна пот, не знам, околу вас, не знам, 2000-3000 луѓе кои исто така настроени позитивно,
со желба за победа, а вие тоа треба да им го узвратите нив, а они вас ве поддржуваат. Мислам, чувството е прекрасно и адреналинот се качува, така да и нормално, кој ќе се победи, едноставно експлодирате од среќа. И то сакам на децата да ги учам да ја сакат своја држава, пошто мислам, ако ние не ја сакаме, не може друг да не сака. Значи, треба да почитуваме сами себе, да би и друг некој не почитува. Ако одиме некаде со тоа дека веќе ќе изгубиме, дека ние сме мала држава, значи, тај тамо некој ќе не гледа исто така. Ама ако одиме со подигнута глава, и тие ќе имат респект во нас.